Голема грешка, така Русија го нарекува чинот на донирање македонски тенкови Т-72 на Украина. Според официјална Москва, со оваквиот потек Скопје придонесува кон дополнително влошување на ситуацијата и поддршка на, како што руското МНР ја нарекува, криминалната активност на режимот во Киев против цивилите во Донбас. Действительно, 29 июля стало известно о таком решении Скопје. Навистина, на 29 јули годинава стана известна ваквата одлука на Скопје. Министерството за одбрана на Северна Македонија веднаш се огради дека наводно станува збор за тенкови од третата генерација од тенковскиот батальон кој наскоро ќе биде расформиран, а самите возила во иднина требаше да се заменат со модерни. И покрај тоа што, според северномакедонските власти, тоа значи безопасна набавка на застарена опрема, останува фактот дека во лојалноста кон НАТО Скопје е вклучено пред се со испупувањето оружје за Украина, со што придонесува за продолжување на криминалната активност на режимот во Киев против цивилното население во Донбас. Луѓето кои проповедаат за демократија, слобода и човекови права, тоа треба да го знаат. Се тоа води кон дополнително влошување на ситуацијата. Сметаме дека ова е голема грешка на раководството на Северна Македонија. На ваквата остра порака од Руската Федерација следеше заеднички одговор од македонското МНР и од Министерството за одбрана. Северна Македонија уште од самиот почеток ја осуди војната интервенција во Украина и застана во поддршка на територијалниот интегритет, суверенитет и независност на Украина, а пред се во поддршка на мирот, човековите права и меѓународниот поредок заснован на правила. Досега владата донесе неколку одлуки за војно-техничка помош со кои помагаме на Украина во одбрана на својот територијален интегритет кој е загрозен од војната интервенција. Северна Македонија како членка на најмоќниот војнополитички сојуз НАТО Алијансата одлучно стои зад позицијата и решителноста на Алијансата да биде гарант на мирот и безбедноста на своите земји членки и да ги штити вредностите, слободата и безбедноста на сегашните и идните генерации, се вели во соопштението. Минатата недела на социјалните мрежи се појавија фотографии и видео од камиони влекачи натоварени со тенкови покриени со церади. Министерството за одбрана потоа потврди дека станува збор за донација на тенкови Т-72 за кои во иднина нема место во армијата и кои според одбрана за неколку години биле неконкурентни и некомпатибилни со поборувањата на земјава за снабдување со опрема од западна платформа. Во неколку годишната одбранбена стратегија предвидено е расформирање на тенковскиот батальон и уништување на тенковите. Оваа последна тенковска епизода е продолжување на надолниот тренд на дипломатски односи меѓу Скопје и Москва во изминатиот период. Од почетокот на руската инвазија врз Украина, од Северна Македонија беа протерени вкупно 11 руски дипломати кои беа прогласени за персона нон грата. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.